културата е светот, третата е физика на љубовта. Тоа го замислихме повеќе како разговор за нешто таа да не... Таму, се стоја на афоризмот, она, древна форма, ама се надат ке ме потикне, и се ние. Значи, мојата формула за добар афоризам е следна. И ги со стојките. Количините може да се мешаат во личен вкус. Вечерва беше промовирана на втората вечер од фестивалот Мале Мале, мојата прва типо збирка зборка. До сега моето творештво беше пред се фокусирано на игрите со зборови, афоризми или така наречени каламбури, со кои што имам две книги претходно издадено во 2019 година во издавачство на Темплум. А сега е мојата прва поетска збирка. Зошто поезија после игривоста на претходните две книги? Причината е тоа што, веројатно, зборка беше создавана во текот на затвореността од пандемијата и провладувало тоа помеланхолично чувство, кое што може би било поврзано со по-немили настани, меѓутоа послужило како инспирација за еден убав миг, за некој творечки порив кој што ме наведол да почнам да се занимавам со пишување поезија. Не сум го знаела тоа за себе претходно, меѓутоа полека се откривам и на тоа поле и се надевам дека вечерашниот настан ќе послужи за дополнителен порив да продолжам со тоа творештво. Јас сум изненадена, се разбира позитивно, не зашто не мислам дека беровчани се нечитачи, не зашто мислам дека беровчани се нечитачи, туку за тоа што публиката беше, изобилуваше со многу млади луѓе, кои што всушност се надеште и на самиот фестивал, настрана иднината на новите поетски правци. Така што сум, што ви кажат англичаните, игр, не знам како е македонскиот збор, меѓутоа сум нестрплива да го слушнам печатокот на младата публика, она која што учествува во еволуирањето на јазикот и мислата, за поетскиот збор во оваа книга. Јас имам од многу страни причина да продолжам и да ја тлеам надежта дека ова навистина ќе прерасне во традиција. Прво затоа што добив несебична подршка и безусловна од сограѓаните кои што самите се нудеа да помогнат од било кој аспект во изведувањето на фестивалот. Од друга страна, добивам надеж поради природата на учесниците во овој фестивал кој што се нешто ново не само овде сега во Берово, туку и воопшто на македонската сцена. Па така како Берово да станува и некоја водилка на по-национално ниво во иднината на творештвото, во иднината на новите импровизацијски правци, кои што ги обединува не само книжевните, туку и по-широко уметничките правци на ова македонско тло. Мислам дека Берово може да послужи како пример за тоа како треба да се застане на страната на иднината и многу ми е драго што имам и подршката од нашиот градоначалник Звонко Пекерски за да продолжиме со вториот, третиот и понатамошните чекори што ќе не однесат до традиција. На младите светот им останува. Државата ја загубивме. Живееме во минатото. Иднината ја чуваме за црни денови. Влечеме корени од кај ќе стигнеме. Гладни сме. Јас сум среќен човек. Искрено ти благодарам. И вон ме благодарам. Четвртот ден. Четвртот ден. Четвртот ден. Пазарен ден во Берово. Пазарен ден во Берово. Пазарен ден во Берово. Пазарен ден во Берово. Недела. Промоција на Тања Ашаја.